Голем интерес покажаа граѓаните од Кочани и од неколку соседни градови на првиот ден од собирањето мостри вода од јавни извори и чешми во регионот. Собирното место беше пред зградата на општина Кочани, каде службени лица од проектот за управување со речниот слив на Брегалница ги запишуваа податоците од каде е наполнета водата. Ваквата активност е дел од одбележувањето на 22 март, Светскиот ден на водата, а целта е да се подигне јавната свест за важноста од зачувување на исправноста и квалитетот на течноста што го гарантира животот. Во период од само еден час беа донесени мостри од пумпи и природни извори од повеќе локации во источниот дел од Македонија, за кои ќе се испитува состојбата на водата што тие ја даваат. Кампањата ќе продолжи и в понеделник, 24 март, со бесплатно тестирање на квалитетот на водата од мострите што ќе бидат донесени. Настанот е закажан за во 12 часот кај фонтаната во трговскиот центар. Тестирањето ќе се реализира во соработка со комуналното претпријатие Водовод, при што цел на испитувањето нема да биде бактериолошката исправност, туку само хемискиот состав на водата. Годинашното одбележување на 22 март се спроведува под слоганот „Вода за живот“, а во него, освен проектот за управување со сливот на Брегалница, се вклучени и програмата за зачувување на природата и невладината организација ОХО со проектот „Едукација за зачувување на природата во Брегалничкиот регион“. Трошоците за организирање на кампањата ги покрива владата на Швајцарија.